Од денес штрајкуваат локалните и регионалните медиуми. Затемнети екрани на половина час во периодот од 19 до 19:30 часот се незадоволство поради владината ноншалантност за нивните барања кои до неа се доставени пред пет месеци, а одговор нема. Бараме одговор од владата и за останатиот дел од 50% од висината за плаќање на надоместок, за надоместок за дозволата да ни биде одобрена, практично да биде укината, да не плаќаме оваа година. Промена на законот за АВМ, посебно во делот на дигиталните одредби, мислам, посебно во делот на казнените одредби, формирање на фонд медиуми, дополнување на членот 102 од законот за АВМ. Штрајкот на овие медиуми е најсериозен досега, а премиерот Димитар Ковачевски изјави дека решението е можно доколку барањата се реални. Јас верувам дека доколку тие барања се во рамки на можностите, во услови на оваа криза, а знам дека во времето на корона кризата владата даде препораки, може да даде препорака за неплаќање или делумно плаќање на надоместоците кои што ги плаќаат сите медиуми, не само регионалните медиуми, дека може да се разговара, меѓутоа пак ќе зависи одлуката од координацијата и од одлуките на другите институции. Од асоцијацијата Медиум Објектив велат дека време за нејзините членки од овој пат нема за губење, зашто финансиската состојба за нив е критична. Медиумите во моментов, мислам, локалните и регионалните медиуми во моментов се наоѓаат на работ на гаснење. Ние сме сведоци и го гледаме регистарот како секоја година има се помалку и помалку регистрирани локални и регионални медиуми. Така да, доколку не се превземе итни чекори, ние ќе се соочиме со гаснење на голем број на локални, на регионални медиуми. Доколку барањата не бидат прифатени наитно, од оваа асоцијација најавуваат проширување на штрајкувачкиот појас, но и заминување пред влада и организирање на масовни протести.